Токму со вас, граѓаните, го создадовме нашиот план за живот во Македонија. Тој е базиран на наука, на истражувања, на факти, на аргументи. Тој е правен на основа на потребите на граѓаните и за граѓаните. И токму вие сте нашата најголема мотивација која во ова студенило не води напред. Македонија ја водиме напред кон живот! Кон живот во Македонија! Јавно ветуваме дека во првите 4 месеци од формирањето на новата влада, предводена од премиерот Зоран Заев, ќе ја покачиме и минималната плата, која што на крајот на мандатот на од првите 4 години ќе изнесува 16.000 денари. И тоа без исклучок. Неправдата која што Груевски им ја нанесе на вработените од индустријата за текстил, за кожа и за обувки, мораме да ја исправиме. Нема да има ниту еден вработен од овој сектор со плата помало од 16.000 денари. Ние сме гаранција. Ние гарантираме. Можеме да го направиме. Ке го направиме. Просечната плата согласно планот кој што го изработивме ќе биде 30.000 денари. За секое семејство со двајца вработени да има 1000 евра со кој што ќе се покријат и основните трошоци за живот, и за храна, и за облека, и за одмор, и за нова соба, и за сите потреби на семејството. Мора да направиме квалитетно јавно здравство. Токму затоа, еден од нашите фокуси е да крајот на мандатот, согласно планот, секој вработен во здравствениот сектор ќе зема дупло поголема плата од сега, а секој специјалист ќе зема плата од 100.000 денари. И лекарите, и младите мораме да ги задржиме тука во Македонија. Ке го враќаме данокот на додадена вредност во износ од 15% од сето она што ќе го потрошите во текот на годината. И тоа ќе биде уште една плата плюс во секој буџет, во секое семејство. Веднаш ќе го донесеме законот за стечајците. Како што ќе раснат платите, ќе раснат и пензиите на секој пензионер. За земјоделците гарантираме 640 милиони евра во првите 4 години за редовни, навремени субвенции за вистинските земјоделци. Не за мафијата, не за тајкуните влиски на власта, не за фирмите, за телевизиите кои што одработуваат за власта да взимаат субвенции. Субвенции за вистинските земјоделци, навремени тогаш кога им се потребни. Пратениците од Коалицијата за живот и идниот парламент нема да взимаат трошоци како Силвана Бонева. Затоа што идната влада на Зоран Заев ке број 20 наместо 26 министерства. Затоа што 50% од возилата во министерствата ќе ги скратиме. Ќе ги скратиме непотребните трошоци. Нема Македонија да се задолжува за споменици, за скултури и за реклами. Туку само за капитални инвестиции. Македонија и владата нема да се рекламираат. Граѓаните треба реално во животот да ја осетат придобивката од работата на владата. Не преку реклами. Ке го заплениме криминално стекнатиот имот во државата. Ке обезбедиме законски основи после првата правосилна пресуда. Целиот криминално стекнат имот да се конфискува веднаш. Ке го вратат назад и парите ке ги вратат назад кон граѓаните. Заокружете бројот 4, заокружете за план за живот во Македонија. Да живее Македонија!